на еден начин ја продолжуваме истата таа борба која што ја започнал Смилевскиот конгрес на чело со Даме Груев, но во друг контекст и време. Смилево го заслужува местото да биде реално попосетено и на еден начин актуелизирано, слично како Галичник со Галичката свадба. Но ете, ние одбравме малку поинаков концепт за промоција на тоа културно наследство кое што неминовно го има низ многу села во Македонија. И главната, нели, мисија и визија е децентрализација на културата. Во Националната установа манифестација Смилевски конгрес сум од самиот почеток, од октомври 2023 година, кога го заедно со Пеце Трајковски, Радата, го правевме статутот на институцијата, бидејќи сметавме, имаше дилема тогаш дали институцијата да влегува во културно наследство или пак да биде, да се занимава со посредување во културата, нешто слично како културни центрите за култура. Нашиот нарав низ годините бил да се занимаваме со современа култура и уметност и така да сметам дека направивме правилен избор, статутот го конституиравме околу тоа да биде поврзано со посредување во културата. Понатаму, добро е да нагласам дека имаше и исто така и видео арт од страна на едни пријатели наши Грци кои што ни беа гости на фестивалот, уметници од Лерин. Имаше светлечки инсталации, една од најдобрите, да кажам, наши водилки во цела манифестација беше токму таа светлечка инсталација која пишуваше: „Со тоа што имаме, со тоа и ќе работиме“, таа изрека која што ја кажал Даме Груев своевремено. Една автентична идеја која што ја развивме од Смилевски конгрес, тоа е Кооперација Сешн. Кооперација Сешн е всушност номадска платформа за промоција и заживување на квалитетна авторска музика, која што номадска заради тоа што ќе оди во други кооперации и се случува во кооперацијата која што сама по себе со својата иконографија, витрини од 80-тите години на 20 век, некои фотографии од ловџи, календари, го има сам по себе фолклорот и внатре во еден автентичен амбиент во кој што го поседува фолклорот, правиме едно реобмислување, една реактуелизација на самиот простор и снимаме и концерти. Главно тоа се концерти со квалитетна музика.